Каков е и што содржи Законот за превенција, заштита и спречување на семејно насилство? На оваа тема беше вчерашната трибина во Организација на жените на ВМРО-ДПМН во Тетово. Државниот советник во Министерството за труд и социјална политика Душко Миновски рече дека семејното насилство треба да се препозне како посебен облик, истото да се пријави и спречи. Овој феномен негативен ги подрива сите семејни вредности, дека децата пред секој утре треба да користи граѓани на ова општество, едноставно ако живеат во таква мачна атмосфера каде што повикуваните, најсаканите така натаму се малтретираат меѓу себе, вербално, психолошки, физички, на било кој начин, не е тоа ќе произведеме девијантни личности. Значи мораме да посветиме огромно внимание на тоа и се носи значи единствен закон од формално правен аспект кој ќе ги обедини сите релевантни институции, начинот на делување, итноста во постапувањето на жртвата и на крајот кршата новини имаме во тој дел што имаме мобилен тим кој се мобилизира од сите релевантни институции и ќе има придружник. Веќе нема да биде граѓанинот, жена, маж, возрастно лице, дете и така натаму жртва на насилство кој ќе иде само по патеката на остварување на правото, туку ќе има придружник кој ќе го избере самиот тоа лице до крајот на постапувањето. Значи има доста измени во овој дел. Мислиме дека на ефикасност ќе се зголеми бидејќи сублимира законот сам по себе. Значи многу активности, многу мерки на заштита, така да мислиме дека е доволно да добро е да граѓаните го чујат ова, да може да и направат нели и дома одредени промени, лични промени да направиме, да го прошириме тоа на секаде на најблиските и на подалечните, да им кажеме дека никој на никого не може да му се меша во личниот интегритет, да го напаѓа неговиот простор, тука едноставно ако нешто не му се допаѓа, треба на цивилизиран начин да му каже, има начин за разбирање. Или комуницираме или не комуницираме, ќе оствариме одредена ситуација, нема да оствариме, има разни институти кои што формално правниот закон ги познава и кај што може да се делува да немаме насилство. Тоа е најважната порака. Иако е евидентен напредокот на оваа тема, потребно е многу повеќе, додаде Миновски. Луѓето треба да го препознаат и да се информираат каде и кога да пријават насилство.